Можеме да продолжиме понатаму. Само доколку се уште не сте гласали, бидејќи гледаме дека фалат уште некои гласови, ве замолуваме да гласате на анкетата која што е пуштена, бидејќи сега ќе ја затвориме. И можеме да продолжиме понатаму. Следното предавање е на тема проценка и ќе го одржи магистер Ивана Василевска-Петровска. Повелете. Ти благодарам, Андреја, за најавата и јас исто така ве поттикнувам да барем уште еден нека гласа за да не биде нерешено, да може да се одлучиме. А секако нели ако немате, да, ние ќе одлучиме ако немате вие некоја конкретна преференца, сепак и треба да ни одговара и на нас, нели? Се надевам дека се одморивте малку и дека сте во добра кондиција да продолжиме и исто како минатиот пат би ве замолила да притиснете некоја реакција, може да биде лајк или што сакате, само ќе ве замолам да ги включите микрофоните. Ако сте спремни да почнете, дајте ми знак од реакциите. Еве гледам полека се појавуваат лајкови. Може, добро. Продолжуваме со следната единица од овој модул. Само за момента ја отворам презентацијата. Ке зборуваме за проценката како почетна точка, меѓутоа проценката како позитивен пристап и позитивна методологија. Се надевам дека не успеа тоа да го направат за време на паузата. Да. Сега веќе имаме 13 спрема 12 спрема 11 гласови во корист на 16 часот. Јас би ја оставила отворена доколку всушност нема потреба, затоа што и последниот ако гласа сепак ќе остане за 16 часот. Ја затворам анкетата сега за да немам премногу отворени прозорчиња додека презентирам и одам наведнаш на презентацијата во интерес на времето, нели? Проценката како дел од позитивни пристапи и методологија карактеристични за индивидуално насочениот пристап и индивидуално насоченото планирање. Новиот пристап, односно индивидуално насочениот пристап, ни представува еден нов начин на размислување во врска со проценката, во врска со планирањето и поддршката на лицата со состојба од аутистичен спектар. Постојат низа на различни алатки за планирање и методи кои обезбедуваат една кутија со алатки на креативни ресурси за да може да ја поддржиме вклученоста во заедницата, да се ценат улогите што ги имаат лицата со попреченост, да им се овозможи да тие да имаат значајни врски и да имаат личен придонес. Личниот профил кој што сега ќе го видиме или проценката е профил, односно алатка за проценка која што ќе има улога првенствено во организирање на состаноците за индивидуално насочено планирање, кој што на начин кој што ќе овозможи да се вклучи личноста на најдобро што може, односно да се вметнат сите оние потребни прилагодувања или организации кои што ќе овозможат да се прилагоди за сите сензорни проблеми во однос на средината во која што се наоѓа личноста, незините комуникацијски потреби, да се односно нивото на разбирање на личноста. Фасилитаторите ќе преку со помош на овој профил ќе можат да го адаптираат состанокот за да ги искористат информациите од проценката на најдобар можен начин.
Најважно е личноста да биде присутна, од фокус личноста, значи лицето со кое што го правиме планирањето и кое што е всушност собственик на планот, и дека тие се вклучени колку што е можно повеќе, дека се направени сите напори да се зајакне нивното разбирање на процесот. Понатаму ефективно и реалистично планирање на транзициите и најголемите животни промени. Односно да ги поддржи луѓето со состојба од аутистичен спектар, кое што пак од друга страна многу зависи од знаењето на самата индивидуа. Оваа алатка за проценка е дизајнирана да се истражи и да се документира се она што е важна информација, која што ќе не советува и ќе не води во донесување одлуки и во дефинирање на нашиот пристап во однос на комуникацијата, разбирањето и планирањето. Овој документ е достапен во PDF верзија, ќе го видиме малку подоцна, која што вклучува и дополнителни белешки, односно како пример дескриптори кои што би можеле да се сместат во таа област за која што се однесува проценката, ќе видите дека се однесува на повеќе различни области. Исто така има и една Word верзија која што е празен темплейт каде што ќе може директно да се пишува, односно таа верзија која што би можеле и вие да ја користите. Индивидуалниот профил. Оваа алатка треба да се пополни секако пред да се договори и да се одржи првиот состанок или било какви индивидуално насочени активности, за да може да ги советува фасилитаторите, да ги води како најдобро да ги пресретнат потребите на личноста. Проценката треба да се изведува од страна на професионалци обучени во областа на аутизмот, заедно со родителите и каде што е возможно, секогаш треба да го вклучиме и лицето со аутизам во овој процес. Тоа го потенцираме постојано, но тоа е она што е клучно и она што се надеваме дека ќе го запамтите од овие обуки. Таму каде што е можно, корисно е да се вклучат и дополнителни информации, односно дополнителни информанти кои што го познаваат лицето, како например наставниците, терапевтите што работат со него или било кои други професионалци кои може да придонесат да се креира личниот профил. Важно е да се вклучат и сите претходни информации, сите историски информации или анамнеза во медицинска смисла, меѓутоа тоа овде не го користиме тој термин, кои што може да влијаат во сегашноста и може да влијаат на некои планови за иднината. Профилот на личноста во индивидуално насочениот процес треба да ги наброи сите нивни преференции, се она што тие сакаат, се она што не сакаат, нивните специјални интереси, можните тригери за анксиозност или можните тригери за проблематично однесување, сензорните проблеми, начинот на комуникација или системот за комуникација, ако има таков, мотиваторите на личноста и стратегии за менеджмент на однесувањето, доколку е тоа неопходно. Овој профил може да се изменува од време на време и тоа е пожелно, затоа што личноста се менува и би требало и задолжително е всушност да биде достапен до сите лица кои што работат со личноста, со детето во било која фаза од неговиот развој, и се препорачува дека оваа проценка би требало најмалку на 6 месеци до 1 година да се ревидира и во неја да се вметнат сите промени што се случиле во индивидуалниот статус или во клиничката презентација. Понатаму, кои се други документи би требало да ги земеме предвид? Би требало да се надополни оваа проценка заедно со проценка на ризикот на однесувањето, односно бихевиорална проценка, потоа план за поддршка на однесувањето, некои документи од типот на пасош за комуникација. Тоа е една алатка која што кај нас не верувам дека се користи, но е како документ во кој што на кратко, но концизно и јасно се наведени начините како лицето комуницира и како да му пристапите во ситуации кога е неопходно да остварите заедничко разбирање.
Понатаму, соодветните темплети кои што ние ги подготвивме од овој проект, сензорен профил исто така е важно и било какви други постоечки проценки и евалуации кои што се направени за лицата. Вака изгледа почетокот на профилот или проценката. Ќе видиме, сега накратко ќе го презентирам самиот PDF документ. Проценка како проценка изгледа многу слично како сите други проценки кои што сте ги виделе или сте ги направиле во вашата работа или пак при планирање на услугите на вашето дете. Но клучно за оваа проценка е дека е дел од позитивната методологија и позитивниот пристап. Значи, иако формално изгледа како обична проценка, она што внатре треба да се стави е се со позитивен предзнак и пополнувањето едноставно се врши со преку еден позитивен пристап. Може да видите дека потребно е да се вметне фотографија, генерални информации за лицето. Понатаму важни медицински детали се вметнуваат, се обрнува посебно внимание на начинот на комуникација и тоа на експресивната, рецептивната комуникација, постоењето на репетитивен јазик или ехолалија и функцијата на комуникацијата. Понатаму информации во однос на религијата, затоа што многу е важно да се прилагоди и во однос на религијските или етничките, културните обележја на личноста и семејството. Понатаму однесување за кое што ние би требало да бидеме свесни, кое што би требало да го имаме предвид, било какви зборови или постапки кои што се тригери за анксиозност и проблематично однесување, предизвикувачко однесување. Понатаму рутини или ритуали на личноста кои што се важни во нејзиниот живот, познати мотиватори, значи што е она што ја движи личноста во нејзините активности, понатаму кои се нејзините преференции, што е она што лицето сака, што дефинитивно не сака, евентуални стравови, фобии кои што постојат и понатаму и нивото на супервизија која што е неопходна и во домот, но и во заедницата. Пријателите на личноста, кои се оние лица кои што лицето сака да биде во нивна близина и некои лица кои што едноставно и предизвикуваат спротивна реакција кај личноста. Вештините за социјализација, меѓутоа пак ја потенцирам не во смисла да се документираат недостатоци, туку во смисла да се наведат сите оние важни работи што ќе ни помогнат да се реализира еден успешен процес за индивидуално насочено планирање. И секако начинот на процесирање информации, дали ќе одиме во детали за секој дел понатаму, сега едноставно сакам да ви покажам како изгледа овој формулар, потоа делот за праксијата, каде што се вклучува и моторно планирање, преференции во однос на храната, исхраната, некои карактеристики во однос на спиењето, латерализација, обсесии и компулсии доколку постојат и секако на крајот сензорниот профил, бидејќи се повеќе се обрнува внимание и се признава влијанието на сензорните, односно процесирачките разлики кај лицата со аутизам. Сите аспекти на сензорното процесирање се опатени и секако и проприоцептивниот аспект и на крајот секако треба да се наведе и датата на проценка. Се враќаме сега на презентацијата. Ги видовме генералните информации. Овде треба да се стават и медицински важни податоци кои што можат да имаат некакво влијание, сите можни алергии, постоењето на епилепсија, сите медикаменти кои лицето ги користи, кои што можат и како да влијаат во секојдневното функционирање и во состојбата, будноста на личноста и колку е таа спремна да учествува во процесот и во состаноците, гастроинтестинални проблеми, автоимуни болести, ментални проблеми и било што друго што е релевантно од медицински аспект.
Да, еве сега може да го видите слайдот. Овој дел во однос на комуникацијата треба да содржи информации за личноста во однос на експресивниот говор, вербален и невербален, рецептивниот говор, исто така вербален и невербален, и како се користи комуникацијата, односно во која фаза од развојот на комуникацијата се наоѓа во моментот лицето, значи дали користи интенционална или преинтенционална комуникација. Дали користи, например, слики во комуникацијата, дали се употреба PEX моделот, дали има, например, дигитална или дали користи некаква алатка како телефон или таблет за да комуницира, дали комуницира со помош на моторни гестови, со помош на влечење и носење до она што го сака, или едноставно со гестот на покажување. Сите тие ситни детали можат многу да значат во однос на креирање услови како да добиеме информации од личноста, затоа што тоа е клучно во процесот на индивидуално насочено планирање, да овозможиме личноста да се изрази, секако и да не разбере. Како, на кој начин разбира вербален говор, дали е подобро може да се користи, дали е подобро можеби да се користат слики и на кој ниво да бидат сликите, дали да бидат едни општи генерални визуализации на концептот за кој што зборуваме или да бидат детални репрезентации на секој збор во реченицата. Така што има различни нивоа на употреба на визуелна поддршка и комуникација со помош на слики. Дали повторува зборови или фрази затоа што понекогаш и ехолалијата има функција на комуникација. Тоа најдобро го знаат семејствата на лицето и најблиските нивни луѓе, и тие можат да ни помогнат многу во овој дел. Како што кажав, комуникацијата може да биде преинтенционална или интенционална. Во фазата на преинтенционална комуникација, она што се зборува или што се кажува, нема никоја намера да влијае на средината и на луѓето кои што се наоѓаат во средината на лицето. Овој тип на комуникација се користи кога лицето, например, сака да се смири, се користи за саморегулација, да се фокусира исто така на она што се случува околу него или како реакција на нешто што е вознемирувачко или нешто што е многу забавно, едноставно за реакција на возбудата. И во интенционалната комуникација, она што се кажува или што се прави, затоа што и однесувањето е комуникација, се прави со цел да се испрати некаква порака и да се влијае на оној што за кој што е насочена пораката, наменета пораката и на средината во која што се наоѓаме, или да се постави некакво барање. Во развојот на комуникацијата, според Ханен програмата, имаме неколку по-конкретни, подетални фази кои што можат да бидат корисни за да се опише начинот на комуникација на лицето со аутизам во проценката. Првата фаза е фаза на сопствената агенда, каде што лицето изгледа незаинтересирано за другите и има тенденција да си игра или да прави други активности само. Нивната комуникација овде е главно преинтенционална. Понатаму во фазата на барање, односно фазата на барач, личноста почнува да сваќа дека нивните активности имаат ефект на другите луѓе и тие поверојатно дека ќе ги искомуницираат своите барања и потреби преку движење, преку фаќање за рака, ќе ве однесат до тоа што го сакаат, до активностите или до игрите и така натаму. Фазата на рана комуникација се случува кога интеракциите почнуваат да се зголемуваат и во нивната должина и стануваат и поинтенционални, и понатаму фазата на партнер се однесува на она фаза од развојот кога личноста користи говор и ќе биде способна да изведе, односно да учествува во едноставна конверзација, иако може да изгледаат како да имаат самодоверба и да се способни кога ја користат комуникацијата во една средина, например во домот, во семејството, треба да внимаваме бидејќи иако тоа го прават добро дома, може да имаат проблем кога ќе се најдат во непозната средина. Така што
во ваква непозната средина, како што кажав претходно, за да се прилагодат, да се смират, да се фокусираат, може да почнат и со ехолаличен говор, може да почнат да кажуваат меморирани фрази и да изгледаат како да го игнорираат она што се случува околу нив, но треба да имате предвид дека тоа може да биде и само еден начин како да се справат со новата средина, затоа секогаш препорачуваме подготовка на лицето или детето за она што следи како новина или запознавање со тоа што ќе се случува на состанокот и подготовка на лицето во однос на очекувањата од него. Понатаму во делот за однесување и мотивација, тука треба да се забележат сите предизвикувачки однесувања, односно зашто треба да бидеме предпазливи, да се опишат предизвикувачките однесувања и тоа кога ги опишуваме, важно е да ги опишеме со терминологија која што е мерлива и која што се однесува на она што го гледаме. Значи, запишуваме обсервации, чисти обсервации без интерпретација. Било какви зборови и акции постапки кои што треба да ги избегнеме, бидејќи се познати тригери за анксиозност, како на пример зборот не или немој, често може да биде тригер. Понатаму рутините и ритуалите на лицето, било какви самостимулирачки активности, персеверативни, репетативни, рестриктивни однесувања кои вклучуваат предмети или други активности. Понатаму било какви негативни реакции во промената на рутини, за да знаеме да ги препознаеме и да знаеме да ги превенираме. Искуствата во однос на фобии или интензивни интереси или стравови кои што ја ограничуваат социјалната интеракција и секако да се наведат конкретни примери какви се тие околности во кои што се појавуваат вакви негативни однесувања и дали личноста се вклучува во други репетитивни и рестриктивни однесувања, значи нешто што претходно не е спомнато. Понатаму се наведуваат познатите мотиватори, исто така многу клучно, што е она што личноста го сака и што е она што може да ја поттикне да истрае во некаква активност за да на крај го добие она што го сака. Било какви омилени активности, материјали, теми, било какви специјални интереси, например, не знам, сложувалки, уметност, музика, игри, физички активности, компјутери, некои места кои што ги сака, ако има некоја тема која што особено ја интересира, може целиот состанок да биде тематски. Високо засилувачки, зајакнувачки настани, оние кои што ја зголемуваат веројатноста дека позитивното однесување ќе се случи и ќе продолжи да се случува и во иднина, и исто така тоа се оние работи кои што ја мотивираат личноста. Стравови и фобии кажавме и начини, односно нивоа на супервизија. Значи, во домот и во заедницата, на училиште, например, или кога се наоѓате на некаков настан, на гости и така натаму, колкава супервизија е потребна, дали лицето може да функционира самостојно, дали постојано е потребно некој да го надгледува и да му помага, или може би, значи, 1 на 1 супервизија, а во некој случај понекогаш може да е потребно и супервизија 2 на 1 за специфични активности и секако и тие специфични активности може да се наведат, бидејќи не секогаш истото ниво на супервизија е потребно во различен контекст и во различна средина. Во однос на социјализацијата, делот за социјализација ги опфаќа пријателите на лицето, односно луѓето со кои што тие сакаат да бидат, кои луѓе предизвикуваат негативни реакции кај нив и докаде е социјалниот развој, односно кои се тие социјални вештини кои можеме да ги искористиме за да го организираме процесот и потоа да го имплементираме индивидуално насоченото планирање. Значи, тука не правиме проценка какви социјални вештини му недостасуваат на лицето, туку што е она што тоа го поседува, а ние може да го употребиме за да го реализираме овој процес во корист на личноста.
Понатаму начинот на процесирање информации и праксијата, овде ги споивме овие два домени, бидејќи се и такако поврзани. Значи, како да ја представиме информацијата за личноста за најдобро да ја разбере, и на кој начин таа следи инструкции, дали со слики, дали со вербална комуникација, дали можеби се потребни поттикнувачи, водење на личноста на различните оние нивоа на водење или промптинг. И каква е комуникацијата, дали личноста може да извршува задачи во повеќе чекори, исто така треба да знаеме за да ги избегнеме тие таквите задачи и да ги упростиме инструкциите и објаснувањата. Каква поддршка е потребна за најдобри перформанси на личноста во секојдневните задачи, на кој начин таа решава проблеми, каква е имагинацијата и креативноста во играта или слободното време, организацијата на материјалите, односно дали и во колкава мера и како вид на поддршка и е потребна на личноста во однос на овие аспекти, затоа што организацијата на материјалите, животниот простор, вештините за организација генерално се клучни во поттикнување на независноста, што е секако една од главните цели на процесот на индивидуално насочено планирање. Други информации во однос на преференциите за храната, шемите на спиење, латерализацијата и евентуални обсесии или компулсии кои што се присутни кај личноста. Сензорниот профил треба да го наведеме дефинитивно, како што можеби претходно знаете, разликуваме 4 видови на сензорен профил и то ова е според Дун. Ги делиме во однос на две димензии, во однос на нивото на прагот, значи висок и низок праг, односно хипер и хипосензитивност, и во однос на нивната активност, односно како тие се справуваат со сензорните информации што ги добиваат од средината. Па така, кога имаме личности кои што имаат активен стил и висок праг на толеранција, тие се енергетични, тие ги нарекуваме барачи, кои што активно бараат повеќе сензорна стимулација за да можат да го разбудат мозокот, да се сконцентрираат и да учат. Оние пак кои што имаат висок праг, а се пасивни, чекаат другите да им презентираат сензорни информации за да можат да се вклучат, и тие се генерално тивки и ги нарекуваме наблюдувачи, нели се во наводници и е многу релативно. Меѓутоа, дефинитивно ги избегнуваме етикетите и ова е се само за илустрација и за полесно визуализирање на различните видови на сензорно процесирање. Понатаму имаме избегнувачи, односно лица кои што се најчесто вознемирени, тие имаат низок праг на толеранција, значи се хиперсензитивни, но активно избегнуваат заради тоа најголем дел од сензорните информации, бидејќи мозокот бара ограничување на сензорната стимулација за да можат тие подобро да се сконцентрираат, и во случај кога имаме хиперсензитивност, значи низок праг на толеранција, а пасивна личност, во тој случај овие личности се така наречени сензори, односно и се изгледаат, може да ги окарактеризираме како расејани, бидејќи тие регистрираат се, но не реагираат. Тие регистрираат најголем дел од сензорните информации кои ја преоптоваруваат организацијата на мозокот за време на концентрацијата и учењето, но не ги избегнуваат како оние кои што имаат активен стил. Мораме исто така да потенцираме дека треба да бидеме внимателни кога го правиме сензорниот профил, затоа што многу е можно во однос на различни модалитети лицата да имаат истовремено и низок и висок праг на толеранција, односно да бидат во некои домени хипер, а во некои хипосензитивни. Во однос на визуелното сетило, што би можеле да анотираме во проценката, што би можеле да забележиме? Дали има некој никаква идеја, дали може да е прво нешто што ќе ви падне на памет? Дали некој би сакал да се вклучи, да сподели? Не гледам кринати раци. Значи, што е она што покажува хиперсензитивност кај едно лице, како може да забележиме? Како знаеме дека лицето е хиперсензитивно или хипосензитивно? Нема проблем, јас ќе продолжам понатаму, само некој барем од тимот да ми со некоја реакција да ми покаже дека ме слушате и дека е се во ред, затоа што вака е малку
чудно. Добро. Да, тоа е можеби најголемиот недостаток на ваквата работа од далечина и користењето на технологијата, која што возможува навистина многу, но во исто време фидбекот е доста ограничен. Да видиме какви се, што е она што треба да го забележиме во однос на лицето, дали е хиперсензитивно или хипосензитивно. Ова е нешто што сме го зборувале многу пати до сега и заради тоа мислам дека можеби некој се охрабри да се вклучи. Еве во наредните модалитети ве охрабрувам, ако не сакате да се вклучите, пишете во четот барем некакви клучни моменти, затоа што сигурна сум дека ова ви е во одредена мера познато. Значи, хиперсензитивните лица може да бидат осетливи на светлина, непријатно име од флуоресцентни и други вештачки светла, тие ќе се обидуваат да избегнуваат светлината, може да им предизвика главоболка или мигрена, анксиозност или одбегнување на предмети што се поврзани, што се движат или активности кои што вклучуваат движење или гледање на предмети, на луѓе што се движат, потоа тешкотии да се фокусираат при читање, а додека хипосензитивноста па се карактеризира со привлечност кон светлината, рефлексии на светлина, силно обоени предмети. Овие лица, за разлика од претходното, ќе уживаат да гледаат предмети кои се движат или ќе се вртат и ќе прават, ќе создаваат такви можности да некои предмети ги врткаат во раце или да едноставно да создаваат таква стимулација за себе. Се вознемируваат кога светлото е намалено, например во кино или на други слични настани, имаат тешкоти да пронајдат предмет кога е во група на други предмети, односно имаат потешкоти во дискриминацијата на предметите. И може да делуваат некако несмасно, односно да се удираат во предмети како едноставно тие да не постојат. Одиме понатаму. Во однос на аудитивното сетило. Дали некој би сакал да каже кои се карактеристиките и што би можеле да забележиме? Добро, бидејќи нема никој заинтересиран. Секогаш е добро да ги повториме овие работи, бидејќи навистина се многу важни. Хиперсензитивните во однос на аудитивниот модалитет секако се вознемируваат од гласни звуци, од пеење или звук на музички инструменти, може да им пречат вообичаени звуци во домот, кои што за другите се нели вообичаени, да не речам нормални, бидејќи тоа е збор кој што никако не радо го употребувам. Се вознемируваат или интензивно се интересираат за звуци кои другите не ги забележуваат и имаат тешкоти нормално да се сконцентрираат во таква средина или во гужва и бучна средина, додека хипосензитивните пак ќе се обидат да се стимулираат на начин што ќе создаваат ситуации во кои што има гласна, ќе пуштаат гласна музика, ќе прават самите гласни звуци, да може да имаат потешкоти да регистрираат одредени звуци, не може да одредат точна локација на звукот или може да имаат потешкоти со тоа. Ќе уживаат, да речеме, во гужви или бучни места, ќе зборуваат премногу гласно или ќе може и да викаат или да врескаат, се во насока на самостимулацијата. Во однос на тактилното сетило, она што може да го забележиме и треба да го нотираме е, например, одбивањето да носи одредена облека или да се пресоблекува. Да се вознемирува од физички контакт, например, може лицето да избувне или да се повлече. Во тој случај дефинитивно физички контакти треба да се избегнуваат. Не се толерира, ако лицето не толерира нечистотија на рацете или облеката или лицето, ниту за кратко, исто така и на тоа треба да се обрне внимание, да се превенира. Да се избегнува или да се вознемирува кога допира одредени материјали, во случај кога одбива да јаде одредена храна или јаде само сува храна, сето тоа се важни информации. Во однос на хипосензитивноста, дали може би врти предмети низ прстите, не реагира на температура, сака да допира површини кои што се врели или ладни, како например стакло или пластика. Стаклото е секогаш ладна површина, додека пластиката е топла. Ги допира луѓето на несоодветен начин, не го чисти лицето од плунка или храна, има невообичаена толеранција за болка, многу важно во однос на безбедност
сензитивноста на лицето и има тешкотии да пронајде нешто во џеп или ранец, торба и така натаму без да гледа. На се ова треба да се нотира во однос на какви импликации има за секојдневниот живот и за учеството на лицето во процесот. Тоа е перспективата што секогаш треба да ја имаме. Не ги дефинираме проблемите на лицето, недостатоците, туку она што може да го искористиме од неговите карактеристики за да го реализираме процесот на индивидуално насочено планирање. Во однос на мирисот и вкусот треба да забележиме дали одредени мириси на пример го вознемируваат, дали одредена храна го вознемирува и одбива да ја конзумира и треба исто така многу важно во однос на безбедноста, дали забележува, односно можноста да е хипосензитивно на мирис и да не забележува опасни мириси како на пример мирис на чад. Понатаму во однос на вестибуларното сетило, тоа што има огромна улога во организацијата на мозокот, во концентрацијата на лицето, во самоорганизацијата и во менаџирањето на секојдневните работи со кои што би требало една личност што живее независно и самостојно да се справи. Хиперсензитивноста кај овие лица може да значи дека тие ќе избегнуваат активности кои вклучуваат нерамни површини или разлики во висина, што може да биде проблем кога треба на пример да се оди во трговски центри, да се пазарува, да се вози по ескалатори и така натаму. За децата може да е важно во какви активности за игра да ги вклучиме. Секако и хипосензитивноста исто така треба да се разгледа дали е присутна. Тука се вклучуваат и репетитивните стиминг активности како благо паскање или нишање кои може да имаат или друго ритуалистичко однесување кој може да има само стимулирачка природа заради хипосензитивноста. Во однос на проприоцептивното сетило, треба да забележиме дали постои хипосензитивност, односно сензорна диспраксија или потешкотија во моторното планирање заради нетипична сензорна перцепција. Се удира во луѓе, може да изгледа неспретно, има тешкотии да избегне препреки, го врти целото тело кога треба да погледне на страна или да погледне во вас ако се наоѓате на страна. Има чудни патеки на движење низ просторијата или низ отворен простор, не е свесен за личниот простор или стои блиску многу до другите луѓе. Има тешкотии со фината моторика, користи прекумерна сила кога отвара или затвара врати, грубо ги поместува столчињата. Исто така тоа може да се однесува и на држењето на моливот или користењето на тастатурата. Многу силно гушка или држи за рака и многу силно ги стиска предметите што ги држи во рака. Сака да ги става предметите во уста, да ги џвака и така натаму и овие лица исто така може и да не регистрираат кога се гладни. Тоа беше она најважното. Треба да се забележи исто така дека освен оваа хипосензитивност постојат лица кои што можат да бидат и хиперсензитивни, да бидат прекумерно респонзивни на проприоцептивниот инпут и да ги избегнуваат овие активности што се тука наведени. Тие може да делуваат некако ригидно, некоординирано, ги избегнуваат активностите кои што им носат силен сензорен инпут на мускулите и важно е да се најдат алтернативни стратегии за смирување за овие лица, кои што би требало исто така да се направат и во однос на другите области на проценката. Значи, освен превенција на можни проблеми што може да настанат, треба и да бидеме секогаш подготвени, да имаме стратегии за смирување и за враќање во една оптимална состојба. Одиме со последниот слайд, ова се референциите, ќе ги видите и во PDF форматот на презентацијата, можете да ги погледнете за дополнителни информации и тука ќе завршам. 5 минути го пробив времето, се извинувам. Може да преземеш, Андреја. Благодарам многу за излагањето во кое што представивте проценката како позитивен пристап. Сега повторно сите кои што имаат било какво прашање ќе може да се вклучат во дискусијата или во живо или преку поставување на прашањето во чет прозорчето. Ќе почекаме дали има некој кој што е заинтересиран
да се вклучи. Јас се извинувам, ама овие коментари на активностите претходно не ги забележав во чатот, затоа што некако е тешко кога е вклучена презентацијата, истовремено да имам и увид, прегледност што се случува во чатот, но ви благодарам на сите за споделувањето.